Окото човечко со ништо не се сити, само со една рака земја се сити. Чита Александар Станојков. Еден човек многу и жалел сиромасите и се молел многу на Бога за Господ да му даде многу стока и да му дава на сиромасите. Молејќи се моште многу и со срце, му дошол анđел Божи на соно и му рекол: слушај телисјанине, што ми рече Господа ти рече. Секој сиромов што ќе сакаш да му даеш пари, да го погледаш во очи и во очите ќе ти се кажат кај има пари закопани. Слушајќи тој збор, човеко се разбудил и викнал еден сиромав утрото, та го погледнал во очите и му и видел парите негови кај му се закопани. Ти, пријателе, да копаш среде во нивата и ќе најдеш пари да се живееш со тие пари као што сака Господ. Отишол сиромајо и копал среде во нивата, нашол едно чудо пари и си изел. Викнал друг и нему му видел во очите, нему му се кажале пари во лозието. На треќ во дворо, на четврти во гумното под стожеро, на петти под праго, на шести во огништето и така на сите сиромаси што отишле при него му кажал пари и сите се обогатиле. На богат човек не можел да му познае во очите кај има пари, чунки така анđело му рекол која дошол при него на соно. За на богат човек нема да познаеш кај има пари. Од збор на збор, на царов уши му пошло, што ти велаат стари, и царо чулоти на сите му нашол пари во очите, и тој посакал да му види во очи и да му најди пари, и го викнал при себе и го натерал да му гледа во очи и му рекол: ти, пријателе, си му гледал на сите сиромаси во очите и си му кажал пари, чунки сум јас цар и имам голема иктиза за многу пари. Да ранам царштината со тоа, и злато треба да се арчи. Ете, за тоа мене ми требаат многу пари, а не на сиромаси. Арно да ти гледам, честити царе, му рекол. Ами, што не ми се кажува за богат човек, чунки така ми е речено од Бога? Речено, мечено, јас не знам, пријателе, ами ја ќе ми гледаш, ја жив нема да бидиш. Кој е чул тие збори човеко, му посакал 3 дни мувлет и на третиот ден ќе му кажал: ја така, ја така. Му дал мувлет царо и се затворил во една одаја. Човекот отпаднал на молитва пред Бога да му покажи некое чудо за да му најди пари на царо. Му дошол анđело на соно и му рекол да заколи 40 крави и алои на Филјам планина и да се скрие под некој камен тамо, така кога ќе дојдат орлите да јадат месо, да слуша што ќе зборуваат и што да прави. Му кажал на царо тоа нешто и на часо царо заповедал да се купат 40 крави и алоици. Од каде 20 крави купи, од каде 15, од каде 5 и направиле 40, таму и однесле на планината кај што сакал тој и заклале сите 40, та и оставиле да и јадат орлите. Од кога се изнајале орлите, сите си летнале и само 2 стари орла оставале нелетнати. Бели Ќатверсан, рекол едниот на другиот, од многу години не смејале ваквие крави на во место. Оти зар смејале некојаш? Му рече вториот. Смејале? Ами како не смејале? Кога го закупуваш еден цар едно големо азно овде. Тога и тој даде 40 крави курбан за ова место. И тога и сум јал јас, му рекол првиот. Ами, оти јас не паметувам, бре, пријателе, му рекол вториот. Оти си помал ти од мене, затоа не паметуваш, му рекол првиот. Јас сум 400 години, му рекол првиот. Си бил помал од мене токмо 43 години, затоа не паметуваш. Може. На тоа згора си летнале и тие орли и излезе човекот од кај што беше скриен, така искупа малци, излезе една плоча, така виде едно азно небројано. Отиде при царо и го викна да си го нацрпи азното. Дојде царо и кога виде на големо чудо станата, кладе луѓе да го црпат и од кога наполнија царските маази со алтани, испразнија житото од амбарите, та и наполнија со алтани. Од кога се сврши таа работа, седнал цар и царицата да мислат
што бакшиш да му даат на човеко. Мислија, ништо не можеле да измислат што бакшиш да му даат, до најпосле го викнале и го прашале што бакшиш да му даат. Тој ништо не ќел, ама царе и царицата не било возможно да му даат ништо, дури до половината царство му го таксал. Ама тој и тоа го не ќел. До најпосле, од која видел голем зор од царот човеко, му рекол: честити царе, лели ми се тоараш толку многу, јас сакам да ми даеш толку злато колку што тежи едно човечко око. Море, сакај стока бре човече, а не колку едно човечко око. Толку сум благодарен, честити царе, и поеќе не сакам. Од која виде царот и друго неќе, откупил едно око човечко и го клал на една Терезија, а пак на другата страна клал неколку алтани. Ама, доколку азно турија од другата страна, никако окото не се подкренало. Која виде царот тоа нешто, се зачуди и нарача да направат една Терезија најголема да собира со илјадници оќи. Не нарачу и Терезија големи, честити царе, му рекол човеко. Оти не е чаре да можеш да го насетиш окото човечко со злато, ами клај во Терезијата една рака земја и ќе видиш оти веднаш ќе се насити. Клавајќи една рака земја, се стокми окото. Вистина, само една рака земја се ситело окото човечко, рекол царот, и се остаи од лакомштилако.